Повеќе од 300 хектари во атарот на село Чишиново не може да се посеат цориц. Иако нивите одамна се обработени, водата од системот не стигнува до нив. Тврда дека се во така наречено заложништво на оризарите од соседните села, кои на нечесен начин, со кршење на каналетки, ја преносочувале водата од системот. Има луѓи што не ги спремале површините, тоа се некои души. Не успеале да ги спремат и сега, чекајќи нив они да ги спремат површините, вие сите што се спремани, не може да ги отсеат. За 200-300 декара не спремани ниви, ќе останат може 300 хектара, не знам. Ово е по-голем срам, не е било. Ово е упропастено, толку сме упропастени што нема да жнееме есента, нема да жнееме ништо. Во овој дел од Кочанско поле сидбата касни речиси месец дена, па поради тоа трошоците и загубите кои оваа година ќе ги имат земјоделците се огромни. Знаете ли која загуба е само од нафта? Од декар 5 литра нафта. Плус прскање. Плус вегетацијата веќе на оризо се губе. Лани имам сејано нива на 25-ти. Пред два дена не биде слама само. Глутиште може да идам дома да ви покажам квалитетот на оризо. Чувам го. Не го взима никој. А денеска е 27-ми, одминена е дата. Ја мислам дека нема да има потреба ни да ги сееме више, одмина року на сеидбата. Водата е пуштена, но со помал капацитет. Проблемот е стар со години, па потребно е ново решение, објаснува директорот на водостопанство Брегалница. Пожолчната расправа помеѓу него и револтираните земјоделци за наредната година им вети нов цевковод. Проблемот нова се решава само со цевковод, независно Чешиново да биде од Спанчево. Ние во водостопанство веќе размислуваме и работиме на тој проект да се направи цевковод, ќе се лоцира место, дали покрај десетката, дали на друго место ќе биде, тоа вие ќе кажете, жо. Да се реши трајно тој проблем. Тој проблем не е од сега. Годинава сорис во Кочанско се посејани околу 4000 хектари.